За кочанската компанија Paper Mill предложена е казна од 20.000 евра и обврска за два месеци да вгради филтер за да го запре загадувањето на воздухот со 10 ПМ честичките од нејзините оџаци. Граѓаните на општина Кочани кои живеат во овој дел од градот неколку пати излегуваа на протест, бидејќи, како што велат тие, чадот од оваа фабрика им го загадува воздухот, но и водата која се испушта од овој погон. Откако претходно градоначалникот на општина Кочани побара од Државниот инспекторат за животна средина да утврди дали во Paper Mill се работи според стандарди, инспектори ја посетија компанијата минатиот месец, кога беше откриено дека мерењата биле вршени од неакредитирана лабораторија и кога беше извршено вонредно мерење, со што утврдиле дека фабриката загадува со прашина и јаглероден монооксид над дозволените граници. Во сегашниот вонреден надзор од Државниот инспекторат за животна средина истакнаа: Фабриката беше задолжена да го смени горивото од пелети на метан за да не загадува. Во меѓувреме, тие инсталираа опрема за озонирање и извршија корекции на воденото опрашување. По новото мерење на емисиите, резултатите повторно беа над дозволените, заради што беше изречена казна. Како трајно решение, Paper Mill во следниот период ќе треба да вгради филтер и сериозно да ги намали емисиите на ПМ честичките, истакна Ана Петровска, директорка на инспекторатот. Директорката исто така посочи дека во изминатите 23 денови се спроведени 124 надзори, од кои 28 биле вонредни.